А сега со три прекрасни дами, матурантки од гимназијата Нова, ќе се дружиме. Да, ќе зборуваме за нивната студентска приказна, за сето она што го планираат во следниот период или пак на кој начин сакаат и имаат можност, шанса, можеби животна да го продолжат своето високо образование на високи и престижни да, светски универзитети, онаму каде што ќе можат и како една одскочна даска да си имаат еден добар мотив или пак еден добар бекграунд за понатамошниот животен тек за ете да имаат да солидна работа и успешна кариера. Верувам дека овие три дами ќе бидат пример денеска за голем дел од вас кои што може би се двоумите каде и што понатаму во животот, а кога станува нели збор за универзитетското образование, сигурна сум и дека има голем број на луѓе од овие генерации кои што може би се уште не се ни информирани за можностите што светот ги нуди. Меѓутоа ова утро ќе ги имаме и ќе се дружиме со Анастазија Христова, со Мија Јовчевска и со Луна Радонјанин, три дами матурантки од гимназијата Нова. Добре ни дојдовте. Добре најдовме. Благодариме многу што навикнавте. Да, наше задоволство. Добро, да ни тргнеме. Анастазија, каде ќе го продолжиш ти твоето образование? Сите вие сте матурантки. Се спримате за матурата, меѓутоа нели што се вели она часовите во училиште веќе се распуштивте. Така. Што значи дека летниот период за уште малку, ама ние сме спремни. Летниот период претпоставувам дека ќе помине во подготовки за она што ќе те очекува веќе од септември. Каде и како нели ти ќе си го продолжиш твоето образование? Па јас конкретно се запишав на Универзитетот ДePaul во Чикаго. Затоа што имам афинитети да студирам односи со јавноста и таму на вистина нудат една посебна програма. Универзитетот е високо рангиран, така да и самите контакти што очекувам таму да ги направам ми се многу значајни. Како дозна за Универзитетот во Чикаго? Па сама истражував најпрво, а потоа доста голема поддршка и помош имав од самото од училиштето Нова, поточно од мојата советничка каза академски успеси Бела Глигорова. Тоа предлако не го споменавте, сите имате академски советници. Тоа да, интересно. Да, мислам секој ученик си има свој или тоа е да речам неколку еден... кои што работат во училиштето. Каква е улогата? Значи од кога започнува да речам комуникацијата нивна со вас? Дали е тоа само со оние кои што се нели четврта година и се спримаат за понатаму? А може би некој ќе ви требаат и телевизиски советници. Тогаш ќе се обратиме кај вас со сигурност. Не, секоја година има по еден на една генерација еден советник, кој што се грижи и редот се фаќа од прва година. Така да од прва година се насочуваат и се помага да се оформи секој ученик во една посебна индивидуа која што ќе го следи оно што таа сака. Да, така да целиот процес на, значи, и кроз текот на трета и кроз текот на четврта година имавме незината поддршка. Ајде да ги слушнеме и останатите девојки, да видиме да на кој универзитет ќе ни отидат следните девојки, Мија и Луна, да ги слушнеме нивните приказни. Јас се запишав на University of Pennsylvania или на кратко кажано UPenn, што се наоѓа во Филаделфија на 2 сати од Њујорк. Таму ќе студирам нешто поврзано со природните науки, уште не сум сигурна што точно, бидејќи има многу можности и многу работи што би можела да ги студирам. Кога треба да ја донесеш Мија конечната одлука? На крајот на мојата втора година, така што до тогаш можам да земам предмети од најразлични дисциплини и да за да сватам што всушност сакам да студирам. Така што таму ќе продолжам јас моето образование. Да, зошто токму за таму се реши? Па бидејќи тој беше највисоко рангираниот факултет од таму каде што ме примија и ми дадоа одлична финансиска помош. Аплицираше на неколку така? Аплицирав на 12 факултети во Америка. Што се случува ако ве примат неколку? Едноставно ги одбивате останатите? Да, ги одбиваме останатите, одлучуваме таму што за најдобрата опција. Да, за најдобрата опција врз основа на програмите што ги нудат, врз основа на карактерот на универзитетот, односно дали е истражувачки или не, затоа што мојот факултет е има многу има голем истражувачки карактер, бидејќи сакам да се бавам со природните науки, тоа секако ми помага. А исто така финансиската помош доаѓа во обзир, бидејќи сепак образованието таму е многу скапо, така што. Да, они на некој начин се вршат и еден преглед на целокупното CV, на животен стандард, на начин на целокупни примери. И така донесуваат одлука. Да. Велиш се аплицирала на 12, дали овој во Филаделфија ти беше фаворитот на кој што сакаше? Да, беше. Добро, супер.
И сега, за разлика од дамите кои што одат на едниот крај, Луна оди на другиот крај на светот. Луна, ајде твојата студентска приказна, што би рекол Гоце. Јас се запишав на факултет од New York University и Шангај, што е Амерички факултет, но во Шангај, Кина. И таму ќе студирам наука за нервниот систем, што е у ствари neuroscience на англиски. И таму сакам да одам дека како мала имам живеено во Кина 3 години и некако ме влече во Шангај или во Шангај, да, конкретно во Шангај и многу блиско до кај што ќе ми биде универзитетот. И ме влече да студирам на некој малото детство ќе студираш, што се вели, а? Па на некој начин така, иако што се е сигурно многу променето од сигурно, да. 10 години има помината. И многу ме интересира како е на тој дел од светот, повторно да ги видам тие делови од светот и да ги искусувам како студент. Исто аплицираше на повеќе универзитети, па имаше доволно можност сете за да си одбереш онаму каде што те влечат, може би некој, ете, и од детството или пак нешто што е повезано со образование. Јас аплицирав на 3 факултети, но првата одлука ми стигна од овој факултет, од New York University, и не ни чекав да дојдат другите 2 одлуки, само ги откажав и решив да се запишам на овој факултет, бидејќи ми беше умилен и само на тој сакам. На многу убаво кога и та сонот на некој начин си го сами си го реализирате или започнувате да си го реализирате. Може ли да дадем или да пратим една порака до сите ваши генерацијски или луѓе кои што се тука некаде или со годините, може би средношколци кои што наредниве години или ќе се запишуваат на факултет, имам чувство дека не сите се информирани за можностите што навистина светот ги нуди. Вие велите без разлика што учите во Нова, не дека нели училиштето ве насочило токму да одите на овие универзитети. Сепак, нели истражувањето си го правите сами. Бекапот секако доаѓа од Нова, меѓутоа во принцип се сведува на самите вие. Каков пример или каква порака сакате да пратите до луѓето кои што се можеби некоја година помали од вас и кои што ните година или наредната ќе одлучуваат каде понатаму со образованието? Па јас најпрво би им кажала да веруваат многу во себе, затоа што посебно во тинеџерските години тоа е најтешко и некако и сите коментари од општеството може да ги потеснат и да ги скинат грилијата, што се вели. Така да би кажала да веруваат во себе, самите тие да си го кројат својот пат, да не чекаат на никој, што значи дека да се информираат доколку е потребна некоја програма, како што се IB, AP, што се нудат во Нова, за да отидат на некој универзитет надвор. Може Анастасија малку да појасним околу програмите, бидејќи и мене не ми беше јасно, верувам дека има голем дел од луѓето на кој што не има јасно, значи веројатно има јасно на оние кои што студирале во Нова, меѓутоа тоа се меѓународни програми што се признаени во овие сите светски универзитети кои што ги споменавте, така? Така. И тие се потребни затоа што се ете така интернационално познати, па кога ќе аплицираат и сите останати апликанти од цел свет, ќе може да се направи споредба на резултатите и за самите факултети е многу полесно да не рангираат каде сме и воопшто да не прифатат. Така да, мислам, се академски доста ригорозни и многу бараат, но на крајот се исплати. Покрај академскиот успех што треба така да се задржи, би им препорачала исто така да се вклучат и во општеството во волонтерски активности, затоа што и тоа многу се цени. Едно е за добивање на искуство кое што навистина полни душата и е незаменливо, а друго е затоа што едноставно стануваат еден такав светски граѓанин кој знае дека утре ќе направи некоја промена со самото тоа. Мија, зошто кога се запишуваше се токму се одлучи да студираш, односно да се образуваш во гимназијата Нова? Се запишав во гимназијата Нова бидејќи пред се знаев дека ќе имам поголеми можности да отидам во странство за моите студии, бидејќи знаев дека во Нова се нудат овие на меѓународно признаени програми како што се API-B. И знаев дека доколку учам таму ќе имам многу поголем одскок за потоа да го продолжам образованието во странство на факултет. Заминувате некаде крајот на август, септември, отприлика, или пред да започне школската година. И сега веќе ќе треба да живеете без мама и тато. Како
Какви предизвици ви носи животот понатаму и нели ве плаши ли тоа самостојување, живењето нели далеку од дома, секој би да нели оставено на самите вас да се снајдете кој во Америка, кој во Кина? Па секако дека е наведом страшно, бидејќи до сега мама не ги перела ништата, мама не готвела, мама не помагала да се средиме и да исчистиме по дома. Сега со мама на Вивер. Сега со мама на Вивер и на Месенджер Скайп. Но сепак мислам дека ова ќе биде многу возбудливо искуство, бидејќи и овој период на осамостојување е исто така многу интересен и различен. И пред се мама и тато нема да бидат секогаш со нас, така што колку порано го почнеме овој период, толку полесно ќе не биде понатаму во живото, така што во Америка, ако не се лажам, веќе уште во средно се кога онили одат на коледж, започнува тоа нели во самостојување, меѓутоа малку поинаква е приказната, начина, да? Да. Така што и така можете вие да го уживате тоа. Да, точно. Во нас? Супер. Па, моите се целосно за тоа што ги идам во Шангај. И јас сум многу срекна и мислам дека првите недели ќе бидат ептен интересни, но после тоа сигурно дека ќе ми недостига дома. Добро, ќе треба малку да се учи, тоа е многу да се учи. Дефинитивно, дефинитивно. Да, и тоа што секе биде ново, посебно првиот месец, вториот месец, мислам дека ќе ми направи малце помалце да ми недостига дома, но дефинитивно ќе се враќам за распусти и баш сум и срекна за тоа дека имам некако малце подолги распусти. Зимскиот распуст ми е месец и 20 дена отприлика и летниот распуст ми е цели 3 месеци. Така да. Супер, одиш од тука во Кина со уште некој или одиш сама? Дали има уште некој од училиштото кој што се запишал на истиот универзитет? Да, имам една другарка, исто од Нова, што кидаме заедно и баш... Добро, за почеток е добра поддршка. Ке се има и друштво и... Да, да. Вие одите сами или има уште некој на, од тука што е запишан на вашите универзитети? На мојот универзитет има исто така еден македонец, што до година ќе биде трета година. Он нема завршена во Нова. Да, он веќе учи таму. Како ставате се во контакт? Па дознав дека учи таму. Мислам, во школото се знаеше дека... Во Нова се знаеше дека имам македонец таму што учи. Кој што е пратен нам. Супер. Да. Лесно беше контактот. Да. Што ти сподели вака нешто за старт, првични информации? Да, дека многу му се дофаѓа таму и дека подвеќе ќе јас додам таму, за да има некој македонец што ќе учи со него. Добро, да, на крајот на криштата потребен е и период малку на адаптирање, точно, на адаптација. Сепак културен шок. Да, полесно да. Е, да, полесно кога знаете дека има некој барем што е од вашето место. Анастазија, ке тебе? Така, јас исто одам сама, така да сум ставена сама на себе што се вика, а мислам дека искуството на вистина ќе не исчеличи сите баш така, на овие рани години и дека многу полесно потоа ќе не биде во животот. Ти изгугла дали има уште некој таму? Па, мислам дека има пред некои 2-3 години што се запиша конкретно на тој универзитет, така да кога ќе дојдам таму ќе стапам во контакт. Се вика со некој наш, што е ја. Да, добро, супер. Ќе ви посакаме да имате многу успешен образовен период, да си поминете убаво и да се едуцирате на различни теми. Да, сепак ова голем чекор, да. Животен присврт во вашите животи. Меѓутоа и во насоките кон што сте ги одрале да се фокусирате максимално и да бидете успешни студенти, а и понатаму да имате една успешна кариера за во дел во кој што вие сте си одрале да работите понатаму. Само да прашам. Ке се видиме повторно. По факултетот, претпоставувам дека сакате да живеете во таа земја или? Па тоа е уште рано да се каже. Многу рано, да. Тупораме, чекаш 4 години или 3 години? 4 години, јас многу прашувам пред време. Ништо, ќе се видиме пак. Сметам дека најдобро е тоа знање што ќе го добиеме таму и тие искуства да можеме тука да ги имплементираме. Затоа што тоа би било во најголема корист на сите. Да. И за земјата, и за вас. И за вас. Има време до тогаш, да, ние ќе се видиме повторно, ете во некоја следна прилика, која ќе доаѓате за време на летниот период. Во скоро, па, ете, и на матура. И на матура, да, така сега ви е доготово, да. Ние веќе сме подложени. Ништо, се сме разбесували и за Кина да поидеме, може, така може. Сега имаме Италија. Јас ќе ве чекам на аеродром. Да, ете. Фала ви многу, многу успех понатаму во животот. Ние ќе